Денес министерот за труд и социјална политика Димитар Спасов го означи почетокот на изградбата на дневниот центар за деца со пречки во развојот во Македонска Каменица, дневен центар кој ќе биде со капацитет од 60 до 80 дечиња. Очекуваме тука да има еден модерен, современ објект изграден по сите најсовремени стандарди кои што ќе ги има сите потребни услови да ги згрижуваат дечињата со пречки во развојот од Македонска Каменица. Со изградбата на овој современ капацитет ќе се создадат услови да се згрижат сите деца со пречки во развојот од Македонска Каменица. Со овој проект се решава проблемот околу непотребното патување на дечињата во најблискиот ваков центар во Делчево. Идејата дека навистина треба да изградиме дневен центар за деца со посебни потреби денеска станува реалност. По целосно подготвената проектна документација, добиеното земјиште од страна на владата на Република Македонија, издаденото одобрение за градење, денес одбележуваме почетокот на започнувањето со изградба на дневниот центар за деца со пречки во развојот. Се надеваме дека за 9 месеци тој ќе биде завршен и веќе дечињата кои што го посетуваат дневниот центар во Делчево ќе имаат можност таа настава или тоа згрижување да го посетуваат во матичната општина, односно во општина Македонска Каменица. Министерот Диме Спасов најави продолжување на изградба на вакви капацитети за кои има потреба и во останатите градови. Набрзо ќе биде отворен дневниот центар за деца со аутизам во Штип, дневниот центар за деца со оштетен вид во Велес, дневниот центар за деца со пречки во развојот во Валандово, во Липково и понатаму ќе продолжиме во општините каде што има потреба да создаваме вакви капацитети. Во рамки на посетата на Македонска Каменица, министерот Диме Спасов се запозна и со изложбениот возен парк на рудникот Саса, а ја посети црквата Успение на Пресвета Богородица.